83 годишниот Аритон Антовски е еден од десетината преостанати жители во селото Звечан во општина Македонски Брод, село до кое единствено може да се стигне пешки или со теренско возило. Деновиве, како што самиот вели, е пресреќен, што после векови постоење на неговото село, тој доживува да види како тоа конечно се поврзува со асфалтен пат со селото Самоков. До 80-тите години до Звечан се стигнувало само со коњи. Во 1980 година бил пробиен пат, но со годините и тој зараснал со грмушки и зеленило и станал непрооден. Тогаш започнала и масовната миграција. Деновиве започна повторно пробивање на патот. Тој е долг 4 километри, а инвестицијата е обезбедена со кредит од Светска банка. 150 души луѓе во ова село беа, живеевне повише со коњи, одевне, кој го правевне патот кулук. Паче тесно колку да поминет човек и коњ. После 80-та година го просековме овај пат. И еве 36 години сме барале, сме водиле борба да се прошири малу и народот да се исповрати. Народот бега одовде, младите избегаа повише од патот, од условите што нема кај да живеат. Антовски се надева дека со изградбата на патот би се вратил и животот во селото. Вели, можеби луѓето нема постојано да живеат тука, но би биле во текот на поголемиот дел од годината, затоа што тука имале имот. Инаку ова село е едно од најбогатите села со костени во Македонија. Ја имам 4 синови, во тето ми се сите 4 и 2 ќерки, таму имам 3 куќи во Брвеница. И во секое време сака да се вратат овде и кај да се вратиме викат кога првенствено пат немаме да доеме со колије. Ако се направи патот сега, дали мислиш дека би се вратили луѓето барем во одреден дел на годината живеат тука? Мислим дека луѓе ќе се повратат многу. Ете, моите тие 20 се пензионери синови викат, во секое време ние, ако не останеме подолго време, ќе се враќаме баре да го збираме имот што ми е овде. На исто мислење дека патот ќе ги врати луѓето се и со жителите на Антовски. И па со патов кој ќе се направи, тоа би се подобрало далеко подобро, во позитивна страна. Би се вратили ли дел од луѓето? Па нормално, би се вратиле. Тука се родени, секој го влучат кај што си е роден. Освен патот до селото Звечан, деновиве започна со изградба и патот село Заград, село Волче. Овие два локални патни правци чинат околу 62 милиони денари. Иако дел од селата се ретко населени, една од целите на општината е секое село да добие асфалтен пат. За овие два патни правци обезбедивме средства исто така со заем од Светска банка, за кој заем е гарант владата на Република Македонија под доста поволни услови. И овие два патни правци во текот на оваа година, до крајот на оваа година, ќе бидат завршени, така што бројот на асфалтирани патни правци ќе се зголеми на 47 населени места во општина Македонски Брод, до кој што ќе може да се доаѓа по асфалтен пат. Значи ќе останат за наредните години уште 5 локални патни правци за асфалтирање, за да селата да бидат 100% асфалтирани. Македонски Брод е еден од ретките градови во Македонија, кој 100% ги има асфалтирано сите улици во градот. И сега се започнува со асфалтирање на улиците по населените места. За 12 години во општина Македонски Брод биле вложени околу 15 милиони евра за изградба на патна инфраструктура.